Пред се исто јас би отпочнала своето излагање со сочувство до семејствата на трагично починатите, овај, од овој немил настан. Она што сакам да ја упатам, поготово на мајката, е дека не постојат зборови кои што би можеле да бидат утеха за вас во овој момент. Меѓутоа, она што можеби малце би ви било ронка на прилив на надеж во овој момент и за надминување, за живеење на секој нов ден е фактот дека цела Македонија е со вас. Како никогаш досега не сме се зближиле и здружиле олку и сите нашите срца куцаат со вас. Ако ви е ова малце утеха, верувам дека ќе ви помине, ќе ви помогне да ги надмините овие тешки моменти. Не, секако не ми е пријатно да се произнесувам на оваа тема. Меѓутоа, како што знаеме, сонцето и денеска угреа, нов ден, ново утро и животот продолжува. Она што на мое огромно задоволство можам да кажам, точно во контекст и на овој немил настан, е дека спортот го соедини Прилеп. Оваа иницијатива, која што произлегуваше од страна на мојот покоен татко Велимир Јакимовски пред многу години, за организирање на хуманитарен светиниколски турнир во мал фудбал, ги зближи сите Прилепчани. Имено оваа иницијатива е поддржана од сите градоначалници досега на нашата општина и со тоа укажува дека само спортот е оној кој што може да ги здружи луѓето заедно и сите заедно исто да мислиме и да чувствуваме. Од тие причини голема ми е задоволството што повторно можеме да го организираме и оваа година. Секако, благодарност до општината за поддршката која што ни ја дава како генерален застапник на истиот турнир, а исто и секако поддршка до невладината организација предводена од Александар, која што последниве години секако турнирот го организира на завидно ниво. Она што сакам да упатам апел до надлежните тела кои што раководат со јавните претпријатија како што се Универзалната сала, е да се најде одредено решение за Прилеп и за спортскиот живот на Прилепчани. Не знам дали знаете, меѓутоа ние во Прилеп не сме во можност да тренираме во професионалните сали кои што ги имаме и двете, и двете се вон функција, и од тие причини самиот факт што укажува дека спортот не зближува, не препознава кој од која идеологија идиме и треба стварно да се фокусираме на делот и да го решиме проблемот со немање спортска сала за општина Прилеп. Уште еднаш ви благодарам за поддршката, благодарност до медиумите за континуирана поддршка на овој настан и ги повикувам, овај, Прилепчани на се поголема масовност на спортските настани и да уживаме во убавините на она што ќе ни го понудат професионалците и секако им посакувам да победат најдобрите.